Сме од вас што со отровни стрели ја гаѓавте власта за многу, многу работи кои што апсолутно не се такви, кои што не кореспондираат со вистината и со реалните односи во обштеството. Велите дека овие денови се срам за демократијата и тоа го кажувате како пратеник од политичка партија каде што минатото раководство пред неколку дена јавно призна какви злодела има направено за македонската демократија, какви злодела има направено за законодавниот дом. Повторно вчера споменав, повторно ги споменам и 24 декември и 27 април. Верувате дека нема да дозволиме вашата обструкција на работата на собранието да успее да ја победи нашата определба и должност оваа собрание да функционира. Да функционира за државата, да функционира за граѓаните. Тоа е та разлика меѓу вас и нас. Одговорност наспроти деструкција. На момент искрено се прашувам која е суштината на односот на опозицијата во оваа собрание. Оваа кочење на работата на законодавниот дом оди во недоглед. Дали мисли дека не треба да работи законодавниот дом, да не функционираат собраниските комисии? Едноставно, оваа политичка ситуација во државата во овие тешки времења да остане статус кво. Не се служуваме со вас. Одговорна власт се однесува одговорно. Граѓаните бараат решавање на проблемите, а не изнаоѓање на решување. Некако перцепцијата во државата е дека СДСМ мачно цело време се обидува да ги откочи процесите и да донесе квалитетни, позитивни правни прописи во интерес на граѓаните, а ВМРО-ДПМН е заради своји лични интереси, заради можноста и желбата да има предвремени парламентарни избори, континуирано го кочи законодавниот дом. Фадил Зендели е наш почитуван колега, кој го знае деловникот, кој ги знае правилата на игра во тој деловник. Секогаш парламентарното мнозинство има мнозинство во комисијата за избори и именувања и секогаш председател на таа комисија е од парламентарното мнозинство. Фадил Зендели, за жал, само одлучи да го напушти парламентарното мнозинство. Доколку сте толку демократични, толку ви е битно да функционира демократијата во комисиите, во собранието, ајде, одважете се, трнете еден ваш пратеник од ВМРО-ДПМН во тоа комисија и поддржете го Фадил Зендели да остане како квалитетен пратеник во таа комисија. Мислам дека со оваа работа ќе се надминете и сами себе и ќе бидете поверодостојни во оно што го зборувате веќе трет ден. Затоа, кажавте дека нема правда, нема мир. Ке има правда, ке има мир, а со Титаник тоа е почетокот на таа правда и на тој мир. Ви благодарам.